Владата на 74-тата седница усвои буџетско учество за реализација на заемот за изградба и опремување на 30 училишни спортски сали во основните училишта и реконструкција на училиштата, соопштија од владината прес-служба. Исто така информира дека во рамките на Министерството за образование и наука се реализира проектот за изградба и опремување на 145 училишни спортски сали и рехабилитација на основни и средни училишта. Владата ја разгледа и усвои информацијата за обезбедување буџетско учество за реализација на заемот за изградба и опремување на 30 училишни спортски сали во основните училишта и реконструкција на училишта и даде согласност за превземање обврски за чие плаќање е потребно користење буџетски средства во 2026, 27, 28 и 29 година за заемот за изградба и опремување на 30 училишни спортски сали во основните училишта и реконструкција на училиштата. Се наведува во соопштението на влада.